4 килограми, Савин Миленов за екипата на Бучимјака, Болтик, кај нигерискиот шампион. Миленов го понесе најголемиот товар, може би, во оваа година, во походот кон титулото шампион во Македонија, ги гадеше просто подвесите во себе, немаше никаква конкуренција. А сега ете го учесник на овој прв интерконтинентален куп. На борба Миленов против Болтик, Миленов син дрес, Болтик црвен дрес. Успех на екипата на Бучимјака во овој првиот ден, 4 бодови и во моментот најмалку второ место на светот. Што не значи дека утре со сите сили и можности ворачите на Бучимјака нема се борат за светското злато, интерконтиненталниот куп да го стават во своите вредини. Но, би рекол, затоа потоа следува утрешниот ден. Гледавме денеска овој борби, уживавме, видовме некои запоти кои до сега не се видени на нашите душици. Гледавме на одлична атмосфера, прекрасна. На 4,5 во околнемните вечерни часови сите 5000 гледачи во салата 25 мај, кој специјално е декорирана и домонтирана со трибини, ви рекол, за оваа прилика, односно интерконтиненталниот куп. Како и неваќите да се изморија, Миленов 2 поени, прави, води 2:0. Троди сега Болтик да го изненади Миленов, да му одземе некој поен. Оди на партер. Мора се да даде признание на оваа прекрасна родовишка публика која ете успеа. Речите цел ден да исполнува салата 25 мај до последно место. Толку силно, веројатно се сака и спортот во нашиот град. Боеден здив навиваше за своите миленици, но спорт си ги поздравуваше и останатите надпреварувачи, останатите борачи, кои тоа и го заслужуваа, нели? Инако да подсетам, свечено овој интерконтинентален куп, некогаш околу 17 часот го отвори господинот Милан Ерцеган, председателот на Светската борачка организација ФИЛА, почетен гост, министерката за образование и физичка култура, госпоѓата Софија Тодорева,
Тука е председателот на Европската федерација господинот Сено Ценов и безброј други гости од целата држава и надвор. Го следат и ги следат борбите на овој прв интерконтинентален куп. Сега Болтик. Резултатски се е готово, ще да заврши оваа борба и Бучи Мјака во моментот вице шампион. Се до борбите кои следуваат утре во претполнените часови. Некад околу 13 часот ќе биде познат и првиот победник на интерконтиненталниот клуб во борење Слободен стил. Кој ќе биде првиот интерконтинентален клубски светски прв.